Македонски, турски и англиски јазик се слушаше денеска во холот на Основното училиште „Маршал Тито“ во Струмица. Третооделенците ги одмерија силите на новогодишниот квиз натпревар, организиран преку проект за мултиетничка интеграција кој се спроведува повеќе години. И ова денес што се случува во нашето училиште е преку проектот „Песталоци“, значи јакнење на мултиетничка соработка со општините, кој кај нас се реализира веќе повеќе години. И целта на денешниот настан е трето одделение, значи ги вклучивме учениците од трето одделение. Тоа се македонски и турски наставен јазик, но за да биде поинтересно го направивме наместо двојазично, тројазично, значи вклучивме и англиски јазик. И целта е на денешниот настан како едукативен квиз, значи новогодишен квиз, едукативен, значи со прашања, одговори на трите наставни јазици, за повеќе да се дружат учениците, да соработуваат помеѓу себе, а исто така и самите родители повеќе да се вклучат во вклучување на таа, значи, јакнење на мултиетничка соработка помеѓу децата, учениците и наставниците. „Маршал Тито“, како едно од училиштата во кои освен македонскиот се изучува и турскиот јазик, е пример за меѓуетничка соработка и толеранција, вели Уста Петрова. Бидејќи знаете дека кај нас наставата се изведува на два јазика, односно на македонски и на турски наставен јазик, самото училиште е мултиетничко и самиот проект, значи, е со една порака, повеќе да ја зајакнеме таа соработка помеѓу децата, помеѓу родителите и со тоа да пратиме една порака, да ги честитаме заедно на денешниот ден и новогодишните и божиќните празници и уште повеќе да ја продлабочиме таа соработка. Да. „Маршал Тито“ е мултиетничко училиште. Какви се вашите впечатоци и искуства? Знаат ли децата, кога се заедно од најмала возраст, да ги надминуваат табуата, предрасудите, да се прифатат меѓу себе и токму да бидат еден пример како треба да се соработува мултијазично, мултиетнички? Значи, нашето училиште е препознатливо токму поради тоа, бидејќи тоа овде, значи, се случува од многу одамна. Значи, уште со самиот старт на учениците во наставниот процес од прво одделение, ние ги токму учиме, значи, на заедничко дружење, на заеднички средби и меѓусебно понекогаш и преку самата игра тие плюс доловуваат, значи, учат и нивни зборови, нивни празници и така да секогаш, значи, се отворени за соработка како македонците, така и турската националност. На настанот присуствуваа гости од Скопје, представници на имплементаторите на проектот, како и представници на Бирото за развој на образованието.